stola, moglio dei grai, o tebe su rode, me ne si viviu. Svitola, moglio dei grai, ia se sacca, o serce stai. Prekrasna interpretacija, pa ova ne se sluša nikad. Blagodaram, golem aplauz, golem, najgolem što ima jedna naša gostinka. Mal, pogolem i najgolem. Oni me šaftori od kandidat. Dosta se pozdravujete vi od Sviripićino, pa se vidovte preska u autobus. Ajde, jedan aplauz šaftori od kandidat. Da mogu dam. Plamenka, da klajmo go. Eve. Ej, teksto, kaj je teksto? Tekst, evo nema tekst. Nema me tekst nije. Kako nema tekst? Pa nema tekst. Ako, koliko znajete, toliko. Koja pesna ke ispred? Aman more. Koja pesna? Cvjeto. Aj cvjeto neka ide. Ajde, cvjeto. Ajde, puso, ajde. Ha! Koga trgnam cvjeto? O. Potuđina, trobni solzi ti roneše, trobni solzi cveto ti roneše. Bati Sviripićino je bati. Ti ti koneše, deka verna cveto oči mi videš. Ivo oči Kjeme se koneše. Veroš. Opa, ajde! Ej, ej. Stop! Dobre, dobre. Grujo, blagodaram. Zašto mora ja sam prijebano? Abe, dosta je, se vide. Denot po sabajni se po... Abe, ubo, ja ama, teram, ajde. Aj, teraš ubo, ama, ajde. Aj, seki, ispravi me sa gospodin od Rogožar. Jedan aplauz za Rogožar, ako vi je ne, spasite. Maški odjel od Sviripićino. Podrži go, Rogožar. Eve go. Mikrofonot. Poveri. Plamenka ti padna broščeto. Gospodine Rogožar, vi je, koja pesna kje pejete? Koja pesna? Nije kje pejeme pesnata Makedonsko devojče. Makedonsko devojče. Ovo je bugarsko devojče, međutim nema vrska. Ajde, odi me, jedan aplauz za gospodin Rogožar. Čarena pogradila na brana, da li ima na ovoj sve poubavo devojče od make. Gospodine Rogožar, dovoljno, blagodaram, blagodaram, strašno veš, strašno. Što da mu pravam novace? Ništa, dajmo na Plamenka, ona ke znaje kaj da se go klaje. E se, generalno, jedan aplauz za naši te trojica kandidati. Odime svega, gimolam našite ceneti kamermani, da gi prestavat trite ubavici ova večer. I svega odi meso, ubavicata broj 1, evo, aplauz za ubavicata broj 1, osmekve molam i vo kamera, tuka. Nasmejte se. Kandidat od broj 2, kandidatkata broj 2, stari, i kandidatkata broj 3. E, tako.
Јас мислам дека оваа вечер ќе имаме многу, многу тешка работа да видиме која ќе биде од нив најубава, а исто така и кандидатите се покажаа барем машкиот дел од пејачите од свири пичиновеа страшно, страшно добри. Меѓутоа, да видиме како ќе отпеат нашите дами од свири пичино со три точки. Одиме со првата дама. Ајде еден аплауз за првата дама, господјата, како рековме, вие се викавте Костадинка Петранова. Костадинка, вие која песна ќе ја пеете? Драган, јас заборев да те кажам дека ние сме со Пламенка Близнакички. Близнакички сте? Да, е, да. Затоа сме пули. Така убави многу. Убави сте се, убави сте се. Додише Пламенка е малку... Поубава така, е Пламенка, поубава, има... Ако, мило ми е, сестричка ми. Ако, сестричка не е за фрлање. Каква е, таква е. Да. Перспективна е. Многу. Ја да пеам после малку. Пламенка, рековме, ти на крај си. Да се вклучам во страдата. Ке се вклучиш? Естрада. Страда. Страдна си? И она е многу талентирана. Ке видиме, ке видиме. Авто кефална е она. Прави кејфови во авто. Добро, господјо, која песна вие ке пеете? Една стара, убава македонска песна. Сите што ја знам. Која? Сите што ја пеам. Како се викаше? Како се викаше? Фато... Душманке нешто, душманке. На пата душата. Така нешто, така, да. Еден аплауз за женскиот дел. Ајте. Опа! Стоп! Не. Стоп. Што е, господи? Душманке. Душманке. Како беше таа душманка? Душманке. А, почни, господи. Либето ми го зеде ти, рана на срце ми отвори. Бато мори душманке, бато мори душманке, душманке. Од кина да сте вие? Проклета да си, добро е драгане. Ајде си да. Крај. Добре. Стоп, одлично. Аплодисменти, фантастично. Фантастично, а не повторно. Фала многу, фала. Молам. Сигурно прво место си имам, драг. Сигурно, ти видиме по нашите гледачи кога ќе гласат. Одиме со втората кандидатка. Еден аплауз за втората кандидатка, да видам како се викавте вие, господјо Спаска. Господја Спаска Сузанова, вие да поздравите некого. А ја заборавив да поздравам, да ги поздравам и комшиките. Сега пијат кафе без мене. Ама пијат Агроимпекс и навиваат за мене. Само Агроимпекс кафе. Кафе Агроимпекс. Не, Агро. Добро, господјо или господице, не е битно. И господје, господице. И господје, господице. Како се земе, нели? А која песна вие ќе испеете? Пусо, Ханче, ви знаете? Која сакате? Стани момче. Стани момче. Стани моме. А стани моме. Ајде да видиме. Оп, и, ха, ајде! Опа! Господи Апостолка, што правите? Стани, момче, да заиграш, да се гледам сме! Опа, Грујо, браво! Опа! Стоп, браво! Не, уште! Уште има! Не, немаме време, господи, немаме време. Ова емисија треба да се заврши. Ајде, аплаузе, молам!
А така. И одиме со последната кандидатка која побара тајм-аут, сакаше да оди во ВЦ. Меѓутоа, бидејќи сега е редот да пее, нема ВЦ, ВЦ после. Господја Апостолка, повелете, аплауз за Апостолка. Господја Апостолка. Аве, Драгане. Вас ви се слуши или сакавте во ВЦ да одите? Кај сакавте да одите? Не. Не ми се ни слуши, ни не сакав во ВЦ да одам. Не? Него многу интересно, интересно да... Интересно, нели? Весело. Многу. Добро, господја Апостолка, кажете ми, која песна вие ќе ја пеете? А, јас... Не. Јас сакам да се ги поздравам. Ај, поздрави си. From Canada, from Port of Life. Waterline Bus, yeah. Jule, and company, company, yes. And Anne, huh? Anne from Port of Life. Ah, from Port of Life. Anne. Anne. Ah, in Port of Life. Anne is special. Frizer. Она ве редаше на глава вече. Да, Ани, Јуле. Ајде еден спешал поздрав за Ани. Да, спешал и за Јуле. Јуле, не заборави. Кого? И Јуле? From Porta Blaje. From Porta Blaje. Yes. Еден, yes. Сега, еден голем поздрав за нив. Ај сега, која песна сега ќе ја слушнеме? Special. Special. For you? For me and for all people here. Okay. One song. What is your song? You believe me. Верувај ми. Ајде еден аплауз и господја Апостолка. Опа, Мики! Госпоѓа Пламенка, вашата лева града. Верувај ми, љубов моја вечна си, и проси ми, лаги не заборави. Страшно. Па ова не видам. Благодарен, господи Апостолка. Come here. Come here. Just a moment. Ајде момент. Да, дојдете. Како сте? Како сте? Како сте? Добро дојдовте во емисијата вашите 5 минути. Добро вече, срдечно вас поздравувам. Другар Тито, јас... Не валја назад поново. Ние добро. Немој да се трешиш, добро иди. Ај сад, ај. Другар, нисам маршале Тито. Добро, ај, иди дали. Кај дода? Шта се дешава овде? Па, ете, свадба. Ко се жени овде? Па, еве сватови дода Драган Вучич. Ај, некај со среќам онда. Јер ово негова супруга. Еве, ова е од Бугарија, дојде на сега невестата за Драган Вучич специјално. Бога ми, ако ова негова жена, онда има и за мене и за тебе. О, тој е добро. Ти сам знаш... Другар да... Тито, добро е тоа. Да сам ја раније воле овакве, е така? Добре. А кои су ти ове овде? А, ви се млади таленти. Бога ми, доста су млади. Аха. А зашто су таленти они? Па дојде за свадбата на Драган да пеат. Јер оно што су вриштали, то сте. Да. Бога ми ја да напру за ово вриштање што сам ја чува тамо. А и публику гледам, кажа, шта е ово? Има неке које добро знам ја. Ево, ево она тамо жута, која стално чочек игра. Она увек е на овие свадби присутна, таа е Загорка.
Па да ни она из моја Загорје тамо, па е Загорка. А затоа се вика и Загорка. У реду, други кои су ти овој? Исто вие са. Млади таленти и средни таленти. Овај нико... Ово е средни, јел тако? Да, овај од средните боксува овај кој. Овој су крајни. Кој? Добро, ти какво миш имаш за мене? Ја мислим да ти се ниси оприо. Ја мислам дека вие умревте. Од кај вие се тука, другар Тито? Сад ќе ти кажам. Ти увек долазиш горе у Београд. Подигнеш плочу и свираш. Ти свираш, ја играм. А ранее било обратно. Ја сам свирал, ти си играл. Тако е било. Да. Ова е Тито. Правиот Тито, да. Господине, само... Господине, само момент. Да ме прашам само вас. Вие добивте една награда, 500 грама кафе од Agroimpex. За да добиете таа, ќе добиете. За да добиете таа награда, вие треба нешто да ми кажете, дали знаете да пеете, да играте, да свирите, што знаете не? Стој така, не мрдај. Стој. Може ли ја да потражим нешто за? Може? Може. Ајде оно моју Терезинка, како беше она? Терезинка се е звала, Терезинка се е звала, Терезинка. Доста, ако више... Добро, сега одиме малку по-јужно. Одиме со еден чочек за господинот од касарната Маршал Тито и господинот Тито. Хвала лепо, хвала. Молам, ајде, мајсторе, ајде. Свирете вие, каде вие шупелката сега? А, да. Одиме, нема, ајде. Да сам мало млади сад, мајку. Леле Тито, како меша? Еден поздрав за нашите драги гости, Ранко Рангелов, Перус Мустафов. Хвала лепо. Среќна вам нова година. Благодарам што бевте. Во емисијата, вашите 5 минути. Ранко, како ти се бендисува атмосферата? Па јас мислам од таму... Nema noć da ne te sonam.
тоа што ќе биде, ќе не учи времето да ме љубиш или не, ќе ти каже срцето. Грујо, браво, браво, Грујо. Благодарам на сите. Благодарам и на вашите 5 минути што ми дадоа шанса да се докажам овде. Ние. Sad.
Господе! Тука пыли си гром и ось.